Заврши реконструкцијата и асфалтирањето на најпрометната улица во централното градско подрачје Димитар Влахов во должина од 450 метри, која се наоѓа во Стришани. Работите ги изврши градежната фирма Стоименов од Кучани, која во текот на вчерашниот ден ја постави асфалтната подлога. За реконструкција на оваа улица, општината одвои 53 000 евро од собствениот буџет. Првите ефекти од новиот асфалт денеска ги почувствуваа пазарџиите кои поминуваа во овој дел од градот, но и сите други граѓани, бидејќи фреквенцијата беше мошне голема. Благодетот на асфалтната покривка ќе го почувствуваат езгаджиите, кои во изминатите неколку месеци ги трпеа прашињата и другите непријатности поради раскопаната улица.